Ние од СДСМ сме познати дека работиме за народот, дека работиме за граѓаните, дека работиме за трите црти во нашата држава, Република Северна Македонија. Тоа е познато уште кога ја правевме приватизацијата. Ви ги земавме фабриките, да не се мачите како народ со фабриките, им ги дадовме на тајкуните, тие после ни ги финансираа кампањите и се случи тоа што се случи. Народот го осиромашивме. Потоа беше ТАТ, ви лапнавме едно 85 милиони марки тогашни пари, тоа е цирка денешни милијарда и 200 по, нели, инфлаторен курс. Потоа направивме територијална поделба, пред територијалната поделба ви направивме војна, па во војната се здруживме со овие од УЧК, па направивме влада, па направивме рамковен, па комплетно после се